Неготино живее за футболот. Верните винари се мобилизираат. Нивниот вардар е пред конечно враќање во втората македонска фудбалска лига. Неготино веќе се мобилизира за најважниот меч во сезоната. Баржот за влез во втората лига. Вардар ционново одигра одличен сезон, како и предходната. Тогаш во баражот со Карорман пенал рулетот беше ковен за Вардар, а сега одново, на 90 минути до враќање во второлигашкото друштво. Вардар пред два месеци го промовираше Лјупчо Дамитковски Гањо за нов тренер, со кого ќе атакува на пласма во повисок ранг на надпреварување. Уште една фудбалска сторија, овој пат сторијата е од Неготино. Поводот е многу познат. Ова екипата на Вардар од Неготино, од овој град, има бараш надпревар за влегување во единствената македонска втора фудбалска лига. Па ние во ова сторија ќе се бидеме накратко да го представиме клубот, желбите на љубителите на фудбалот во овој град, нивните надежи и секако надежите на самите фудбалери и на членовите на управата. Токму имаме член на управа овде до мене, сами ќе се представи како се вика и да каже една кратка историја на клубот Вардар Неготино и колку време постоите како клуб и во кој ранг сте се надпреварувале досега. Добар ден. Сакам да ви се заблагодарам на честа што ние направите денес од вашата телевизија Емнет. Јас сум Бојан Илиев од Неготино, спортски директор на ФК Вардар од Неготино. Па целта е оваа година исто и како лани. Влез во единствена втора лига, лани за жал по пенал рулетот изгубивме од екипата на ФК Карорман од Струга. Па оваа година се надеваме дека во недела ќе се исполни таа цел и конечно ќе влеземе во таа единствена втора лига. Нашиот клуб е формиран 1938 година. Највисок ранг до сега што сме се надправарували е втората лига во Македонија. Значи, клубот го воделе повеќе предходни председатели. Едни од тие може да ги напомнеме како што се Митко Апостоловски, Джими, Джераси Мантев, Дано Митрев, Петар Митрев, Горан Алтанджиев, Горан Тодорчев, Ордан Најдов, како и сегашниот моменталниот што е легендата на македонскиот фудбал Сашко Крстев, бивш репрезентативец, играч на Победа, Ренова и така натаму. Навивачка група е Винари, каде што овие денови масовно се подготвуваат за тој бараш надправа за во недела. Па, здравје Боже, со Господ направ во четврток е ждрепката во Фудбалска федерација на Македонија. Па, очекуваме да се одреде нашиот противник и местото на одигравање. Играй, Вардар, ти! За нас победи! Со тебе се твоите Винари! Утакмица со Карорман имавме голема посетеност на градскиот стадион во Маджари, каде што имаше над 700 луѓе од Неготино. А оваа година мислам дека ќе биде уште помасовно за конечно да се исполни таа цел. Исто така и во Неготино имаме и Суперлига Ракомет, каде што мислам дека со влегувањето на Вардар, дека спортскиот колектив, спортот ќе се дигне на едно повисоко ниво во нашиот град. И мислам дека луѓето се во исчекување за таа утакмица во недела. Овие денови на стадионот на фудбалскиот клуб Вардар во Неготино забележуваме и доста механизација. Тоа нешто значи? Еве, самите ќе кажете. Да, од минатата недела почнавме мала реконструкција и санација на градски стадион Неготино. Почнавме со прва фаза, поставуваме на нова мрежа на стадионот, исто фарбење на оградата. А во нареден период сакаме да поставиме уште столчи на трибините, како и
останати отдел од Соблекувалната за комплетно да ги исполниме тие услови што ги бара ФФМ за влезот во втора лига. Како и во моментот што гледате, механизацијата е и тука. Се со цел во овој летен период скроз да го средиме стадионот за да може една градска екипа да изгледа како што треба за влез во втора лига. Значи да биде овие вложување се за да биде екипата во втората лига, затоа и ги правите. Нормално, нели? Да личиме што викаат на градска екипа. Неготино заслужува втора лига со убав стадион. Голема благодарност до општината и до приватниците кои што не помагаат во овие наши реализации за да изгледа стадионот како што треба. Ова екипа, значи ние со раководството во Варда дојдовме 21-ва, значи скоро 2 години сме тука и правиме ова екипа 2 години. Лани, што кажа предходниот директор, значи лани за малку ни избега, значи влезот во втора лига, но мислам дека ова година сме уште поспремни, бидејќи сме искусни за еден бараш и за една година. Екипата е иста, значи од ланскиот бараш, со тоа што донесовме уште 3 засилувања, што мислам дека тие 3 засилувања ќе го донесат тој квалитет и мислам дека е време Вардар да влезе во единствена втора македонска лига. За трета лига Југ не сакам многу да коментирам, бидејќи супериорно го освоивме тоа прво место. До полусезона конкурентни беше Питоголи, но више како одминува коло по коло се виде дека Вардар е супериорен и дека местото во трета лига не му е и дека Вардар мора ова година да влезе во единствена втора македонска фудбалска лига. И каква е таа еуфорија меѓу жителите од овој град и секако атмосферата вие ја следите, имате средби со граѓаните, дали постои навистина поддршка за престојниот бараш? Најпрво се представете и вашата функција. Јас сум Крсте Поповски, благодарам на посетата, иначе спортски директор во фудбалскиот клуб Вардар од Неготино. Атмосферата во Неготино е на високо ниво, моментално се спрема целиот град е мобилизиран, навивачката група Винари се спремаат на големо. Како што кажа и предходниците, ќе биде масовно посетено, очекуваме бројка од 1000, дури и повеќе. Не знаеме уште каде ќе се игра баражот, но каде и да се игра, Винари се заедно со ФК Вардар, така да мислиме дека оваа година ќе влеземе во таа единствена втора лига. Како член на управата, што посокувате? Со кога да се сретнете во баражот и дали имате некој стадион што вам ви одговара за тој бараж? Па, посакуваме било кој да ни се падне, мислиме дека ќе поминеме овој пат. Стадион што го посакуваме, ете, нека биде на Македонија Ѓорче Петров во Скопје. Тој ни лежи, таму ги имаме направено успесите за влез на Вардар во втората лига. Ја добивме Беласица, исто и во Прилеп, таму го добивме Вардари и мислам дека тие два стадиони не лежат. Прилеп и Скопје, Македонија Ѓорче Петров. Еве да слушнеме и за играчкиот кадар и каква е, да речеме, подготвеността нивна по ваша оценка? Вака, подготвеността на екипата мислиме дека е на завидно ниво. Пред месец дена го променивме тренерскиот тандем. Голема благодарност до тренерите Маријан Смилков и Маријан Стојанов. Промена на тренерскиот тандем со господинот Лјупчо Давидковски Гањо. Мислевме дека ќе направиме подобри резултати и се надеваме дека во недела ќе извојуваме победа и дека ќе се надпреваруваме во таа втора лига. Од играчки кадар се појачавме на полусезоната со 3 квалитетни играчи од регионот, овдека блиско, така да мислиме дека втора лига овој пат нема каде да бега. Рековме дека тренизите будно се следат од жителите на Неготино, но дали се подготвува и навивачката група за овој бараш и каква ќе биде поддршката, најпреме вашето име?
Здраво, ПЦ, јас сум Тодор Мицов. Навијачката група се припрема одлично за овој бараш надпревар, како секоја година даваме подршка за Вардар. Несомнено, сме премногу благодарни на управата ВТ и на цел град што го спонзорира, навијачката група што ја спонзорира. Ние се на... имаме организирано 8 автобуси за недава, како навијачка група. Имаме организирана кореографија, која ќе истакнеме во недела на надпреварот и не е битен противникот пред се. Секако се 8 втора лига е понижување и дефинитивно време во втора лига. Да, ви се исполнат овие очекувања, значи 8 автобуси, без разлика каде ќе се игра, патуваат заедно со неготинчани. Да, винари се секако тука, 8 автобуси минимум, идеме како навијачка група. И дрес код сите во бело. Затоа имаме спремни нови мајци, изработено нови плакати и цел град се мобилизира за тој надпревар во недела. Работевме пред се на физичката припрема и на техничко-тактичките задачи кои што не очекуваат во текот на еден надпревар. Значи, што се однесува до третата фудбалска лига, која што заврши, фудбалски клуб Вардар Неготино се покажа во предходните две години како доста доминантен, но сепак тоа што било е премалку за да се оди степен погоре и нели тука најбитен фактор спортската среќа или несреќа, како што тоа Вардар го доживеа минатата година со пеналите со Карорман. Така да што се однесува до пенали, не сме тренирале. Пеналите, нели, како што знаете, се и на еден вид на лутрија, значи тука да. Победникот не треба да има многу знаење или не знам што за да се изведе или да се добие едно пенал ред, но јас се надевам дека играчкиот фонд на фудбалски клуб Вардар и физичката и психичка припрема, нели, пред се на овие утакмици кои што се игра 90 минути, е на едно високо ниво и мислам дека би требало да го решиме од преварот во 90 минути, без разлика кој противник ќе ни падне. Значи се подготвувате без разлика на противникот, но кого вака интерно и интимно посакувате? Која екипа и каде би играле? Ние ги пратиме, значи, сите тие фудбалски лиги, пред се благодарение нели на вашата телевизија, која што доста одвивувате доста простор на третите лиги, но сепак тие се пак од некои оскудни информации, нели, текна од сите региони, пратевте Башкими, пратевте нели, Новаци, во еден дел Вардар Неготино се пренесуваше. Ја ви рекол, значи, сепак, кој да ни падне, ние сме спремни да играме. Сепак, нели, Второлига, што е на некој начин Второлига, екипа која што доаѓа од едно појако првенство, екипа која што, нели, играчите, има поголем фонд на второлигашки играчи, и сепак не би ги посакувал Тетекс, иначе другите екипи кои да ни падне, тоа е нели наше ниво. Предходните соговорници рекоа дека се подготвува и Славје во недела, дека Вардарот ќе влезе во втората лига. Дали ќе има нависи на Славје? Па добро, на начинот на кој што се подготвувавме во последните месеци и пол дена и на начин на кој што се работи и според резултатите и игрите во штотку завршената трета лига, ние се надеваме на Славје. Пак ќе речам, значи, шесте екипи се во еден фудбалски егал, сепак се работи за еден надпревар, одлучува момент, одлучува една грешка или еден добар потек, така да ние сме спремни за Славје во секој случај, тоа ни дава надеж, значи, пред се изминатиот труд на фудбалски клуб Вардар, кој што место му е во втората македонска фудбалска лига и се надеваме дека во недела навечер тоа ќе го оствариме. Вардар зад себе има сезона со 19 победи и 2 порази со вкупно 57 бодови. Вардар две сезони поред доминира и два пати поред е шампион во третата лига Југ. Оваа сезона Вардар постигна неверојатни 90 погодоци, двојно повеќе од неговите конкуренти, а прими само 11 погодоци, статистика што говори дека овој клуб доминираше цела сезона. Вардар Неготино е оформен во далечната 1938 година и своите надпревари ги игра на градскиот стадион во Неготино, познати како Цвај Арена.